Во Прилепскиот тутунски комбинат успешен старт на годинашната откупна кампања на тутунот. Првите тутунопроизводители, согласно договорите, уште од изутрина го носеа родот. Велат, засега се задоволни од проценката. Се цени главно во прва класа и без одбитоци. Но сепак очекуваат повисоки откупни цени, бидејќи тутунот е високо квалитетен. Годинава имаме некаде околу тони и 300-400 кила. Тутунчево е со квалитетно, значи, исушено на време, собрано, наводнувано со капка систем. Добро е, се околу цениве би требало да биде малце повисоко, бидејќи има трошкови големи. Сега носам за почеток 14 картоне. Се надевам за сио кец да оди, како што е кажано. Меѓутоа, очекуваме и повисока цена. Задоволително е моментално во тутунски, добро оди, меѓутоа чекаме повисоки цени. Испод 600 да не биде. И од Сојузот на тутунски здруженија немаат забелешки на стартниот откупен процес, иако и оттаму велат дека не се откажуваат од барањата за зголемување на цените. Почетоков за нас како Сојуз сме задоволни и очекувам дека и останатите компании ќе го пратат овој начин на откупување, ради тоа што, еве, како што гледам, видовте и самите, си тутун квалитетниот, оди во прва класа, се што е влажноста што е до 18-19%, нема одбитоци, значи влажниот тутун нема да се купува во моментов. Од денеска се отворени 34 откупни места со 37 ваги. Исплатата ќе се одвива исто како лани, два пати неделно, во вторник и петок, така да секој тутунар кој донесол тутун во тутунски комбинат, парите ќе ги добија најкасно 2 до 3 дена. Годинава тутун ќе откупуваат 10 откупувачи, а вкупниот род се очекува да тежи околу 22 милиони килограми според тутунарите или околу 26 милиони килограми според откупувачите. Откупните цени за прва класа се движат од 414 до 420 денари за килограм тутун и заедно со субвенциите од 100 денари, првата класа се откупува за нешто над 500 денари за килограм тутун.